Елем, нема да бара зголемување на цената на струјата, а негативното салдо од работењето на стартот на годинава како резултат на увозот на струја, ќе се надмине со извоз на струја кога ќе биде поскапа на берзите. Најави генералниот директор на АД Елем Христијан Мицкоски. На денешната пресконференција Мицкоски ги презентираше резултатите остварени во текот на минатата и почетокот на годинава. Елем лани остварил нето профит од 14 милиони евра за два месеци заклучно со 28 февруари. Елем испорачала 914.076 мегават часови електрична енергија и го надфрлила производствениот план за годинава за 8,11%. Со овој резултат е реализирано 23,2% од планираното производство за годинава. Развојните планови на компанијата се свртени кон проширување на продажната мрежа со отварање компанији во Србија, Косово, Словачка и Унгарија, но и подготовка за изградба на нови енергетски капацитети. АД Електранија Македонија во моментот формираше компанија во соседна Република Србија. Таа компанија доби лиценца за работа на пазарот таму, регистрирана како балансно одговорна компанија на пазарот во соседна Србија и можам да кажам еве ексклузивно дека ние веќе сме во завршна фаза на преговори да добиеме и клиент во соседна Србија, клиент во рангот на нешто повеќе од 4 милиони евра или некаде околу 100.000 мегават часови кои што АД Електранија Македонија би ги продавале на производен капацитет, порано доминантно собственост на државата, но сега на една голема мултинационална западноевропска компанија. Во завршна фаза сме со преговори со адвокатски тимови во соседна Република Косово, но и во Словачката Република. Понатаму следи процес на избор на еден од тие адвокатски тимови, кои што понатаму би формирале компанијата, односно клонот на LM Trade во Косово и во Словачка, што исто така ќе даде растегнати можности на самата компанија да биде присутна на пазарот на електрична енергија во земјите членки на Европска унија, берзите кои што се дел од земјите членки на Европска унија, но и на соседна Република Косово. Од Елем информираат и дека е потпишан договор со консултантска фирма за изработка на физибилити студија за изградба на проектот Чебрен и Галиште, како и за физибилити студии за изградба на термоцентрали на висококалоричен јаглен.